Загаденият въздух во Скопје повторно намаса ја врати изградбата на нов град кај Свети Николе. За почеток треба да се протега на околу 500 хектари, иако првично имаше најави да биде на 2500. Локацијата е близу селото Малино, или со изградбата на новиот автопат Миладиновци Штип, само на 20 минути од метрополата. Физибилити студијата е готова уште во 2009 година. Градот би требало да привлече граѓани кои работат во главниот град, а сакаат да живеат во чиста и еколошка средина. Таа идеја се уште стои, се чека на реализација, посебно со изградба са на новиот пат, Штип, Скопје, Свети Николе е на меѓупростор, имаме и клучка таму за исклучување од автопатот. Градоначалникот Вилковски очекува техничката документација и подготвителните работи за новиот град да се реализираат паралелно со изградбата на автопатот. Изградбата на новиот пат, Миладиновци Штип, економски треба да ја развие Општина Свети Николе, но и да го врати животот во напуштените села, а при тоа ќе ги насели и овие голи ридови зад мене. Освен градот, Општина Свети Николе во близина планира и нова викенд населба кај селото Сопот. Тука 6 парцели се веќе продадени и има инвеститор. Ова викенд населба е во тек на реализација, се чека само да се направи реконструкција и обновување на локалниот пат од Клучката до село Сопот. Од Министерството за животна средина и просторно планирање велат дека во постоечкиот просторен план на Република Македонија со важност до 2020 година не е предвидена изградба на нова населба на овој потек. Низината реализација е внесена во програмата за приоритетна изработка на урбанистички планови на Министерството за транспорт и врски, донесена во 2008.